Моментално жените кои што доаѓаат од руралниот сектор се соочуваат со ситуации и предизвици кои што им пречат во развојот на нивните бизнис идеи. Генерално бизнис околината во руралните средини претпоставува дека руралната жена ја оставаат на маргините на бизнис или на претприемништвото, додека од нејзе очекуваат повеќе домашни или традиционални улоги. Во секој случај, жените кои што доаѓаат од рурални средини апсолутно имаат волја, имаат желба, имаат знаење и имаат мотивација да придонесуваат во социоекономскиот развој на руралната област. Работата на секторската група беше сеопфатна и заклучоците кои што произлегуваат од работата на секторската група е дека на руралните жени особено им е потребна поддршка во охрабрување за превземање на бизнис чекори. На руралната жена исто така е потребна и институционална поддршка, се со цел да своето време го насочи правилно кон бизнис дејностите. И исто така руралните жени имаат потреба од финансиска и институционална помош, се со цел да успеат во остварување на сите нивни бизнис планови. Тоа подразбира помош во пристап до финансии, помош до информации, помош до партнерства и вмрежување, се со цел на развивање на бизнис идејата, развивање на бизнисот, обезбедување на пласман на тоа што се планира да се произведува или за услугите кои што се нудат и така натака.